Изградбата на дел од патот Шашаварлија – Кошево ќе чини три пати поскапо од првично предвиденото. Откако Бирото за регионален развој одобри 2 милиона за изградба на овој пат, по два пропаднати тендера, општината денес побара од советниците поддршка наместо планираните 1 милион денари, учеството на Штип за изградбата на патот да биде 2,8 милиони. Во првичната пресметка бил направен проектен износ, меѓутоа после отпочнувањето на тендерите, првиот и вториот што пропаднаа, од заинтересираните оператори добивме забелешки дека таа траса е потребна да биде минирана, затоа што има делови од патот кои треба да бидат со друг нагиб, односно не може да се изведат од она што првично било трасирано. Во првичната одлука од 2016 година за финансиското учество на општината во изградбата на патот било предвидено парите што ќе ги даде општината да бидат 34% од вкупната вредност на проектот, а сега тој процент е 66. Три пута три е тоа. Три пати поголема сума која е потребна него ли таа што била предвидена. Каде е грешката? У проценката ли е грешката? У трасата ли е, у должината ли, у ширината ли, у ископо ли е, не знам кои работи, милион работи кои што се три пати поголеми средства се потребни него тие што биле предвидени претходно. А и тие кои се предвидени милион, сигурно дека не се така само да кл дадени милион динари. Инаку, растојанието од Шашаварлија до Кошево е 8,6 километри, а предвидената сума од 5,8 милиони денари се однесува на асфалтирање на делница од 1 километар. Претходно општината асфалтираше 2 километра, што значи дека доколку се заврши и овој предвиден дел, за асфалтирање остануваат уште 5,6 километри.